Драги гледачи, добре дојдовте во најновото издание на емисијата Инфорегион. Наш соговорник денеска е Кире Јоновски, директор на Општата болница со проширена надлежност во Прилеп. Господин Јоновски, добре дојдовте во студиото на Инфокомпас. Добре ве најдов. Би сакал да започнеме со една тема која што вие отворивте пред околу 2 месеци, каде што на пресконференција истакнавте дека болницата ја начекавте во 3 милиони евра долг некаде, и искажавте ни фрапантни податоци за јавноста, а тоа дека се трошеле пари за приватни потреби, од кои ресторани, се плаќале кафани, се плаќале ручеци, вечери, па дури и игротеки, дека за 70 на мобилни телефони не се знае кој како ги употребувал, се земале пари директно од касата на болницата, исто така се плаќало едукација на медицински сестри, без воопшто да тие медицински сестри бидат запознати каква едукација добиле, и ред други навистина фрапантни, како што кажав, обвинувања. Каква е сега состојбата на болницата после 2 месеци? После 4 месеци можам да кажам, значи јас сум назначен на директор од 9 август. Долгот кој го затекнав беше 197.718.000 денари, или како што кажавте, некаде повеќе од 3 милиони евра. Долгот зголемен за неколку години од 1 милион евра, значи на 3 милиони евра, значи трикратно зголемен. Состојбата беше фрапантна. 2 месеци работевме со блокирана сметка, поради што имавме извршни решенија, нотарски решенија, кои требаше да ги платиме, за долгови кои не се плаќале неколку години. Тие долгови се голем дел подмирени, првично, значи тие што се со извршител, со нотарски извршенија, долгови кои што биле неколку години, кои биле закаснети, голем дел од нив се исплатени. Моментално, значи, сметката е, долгот е 165 милиони 445 илјади. Односно, значи, долгот е намален во овие 5 месеци, 4-5 месеци, додека сум јас директор, значи за 32 милиони денари долгот е намален, сметката е одблокирана и се вршат редовни исплати кон сите добавувачи, комитенти и останати комитенти кои треба да ги исплаќаме редовно. На што се заштеди во однос на овие плаќања? Овие месеци, значи, почнавме да работиме домаќински, значи, без дополнителни трошоци, без екстра давачки, без фиктивни потрошувачки. Нема од касата земање пари, готови средства како што се земало претходните месеци, претходните години. Се земале пари директно од каса на рака? Директно се земале пари преку каса исплати на лица напишани на каса исплати, како косење трева, утовар, потоа кревање на кутии, санација на јолуци, ставање герамиди, а никаде во болницата, ни во здравствен дом, ни во инфективното, зградата од инфективното одделение немаме герамиди. Потоа дигање на картони, сервисирање на некои на подруми, молеро-фарбарски услуги, тоа ништо не е извршено. Во овие години, значи, сите се сведоци дека тревата не беше искосена неколку години, џубрето беше на сите страни расфрлано. Овие месеци, значи, дворот се исчисти, тревата се косеше неколку пати,
хаварисаните возила се преместија во стариот објект кај брза помош, односно дворот заличи колку толку со тие, можам да кажам, без никакви средства, дворот заличи. За разлика од претходно кои трошеле енормни суми на пари, а услуга немало никаква. Кога станува збор за земање на тие пари од касата на болницата, колку пари се земени, дали се знае? Значи, сумата само од касата, значи, кеш пари исплатени преку каса прими се околу 10 милиони денари. Како што кажавме, на тие фиктивни работи. Меѓутоа, тука се исто така се откриени исплати на авансни давања, освен овие, на авансни исплати кон фирми. Без услуга, а болницава исплатила пари, а услуга не е извршена. Сите тие исплати се пријавени од наша страна до фирмите за да ги вратат средствата или да ни дадат покритие за што се издадени тие средства. И кој е одговорот од компаниите? Има дел од фирмите кои ќе ги вратат парите, од другите чекаме одговор, а доколку не ги вратат тие пари, ние ќе мора да превземеме кривични постапки. Како дојавте до заклучок дека се случувале вакви дејства? Па, овие дејства веднаш ги проверувавме ние, сами вработените и мојот тим во болницата. Потоа тоа беше пријавено во надлежните установи, во полиција, во фондот, во Министерство за здравство, финансова полиција, во обвинителство. Беа во УЈП, службите пратија инспектори, пратија стручни лица, кои беа на во болницата неколку недели, направија детални анализи во изминатите 2 години, беа собрани сите предмети и се утврдија сите овие нерегуларности. Може би има уште повеќе, меѓутоа тие се уште се во фаза на истражување. Рековте дека се доставени до обвинителство. Дали има покренато некаква постапка за сега? Не знам да ви кажам дали има, најверојатно се води предмет, отворени се не еден предмет, повеќе предмети се отворени, значи доказите се сите земени од полиција, од Прилепската полиција во соработка со финансова полиција од Скопје, каде што сме во контакт. Исто така имаше инспектори од Скопје, од Фондот за здравство, кои исто така извршија детални анализи на сите плаќања, на сите сметки во болницата, во кои се утврдија овие нерегуларности. Дали може би откривте дел вие лично тие нерегуларности, например, кој поседувал 70 мобилни телефони, како што рековте? Кој ги поседувал, каде се даени тие 70 мобилни телефони, не знаеме. Значи, освен тие 70 мобилни телефони, кажавме што интересно и 2 електрични тротинети се земени во болницата, меѓутоа тие не се користат. Не знаеме кој ги користи тие мобилни телефони. Тоа е пријавено исто така во полиција. А иронијата да биде голема, сметката на болницата, телефонската линија беше расипана и блокирана може би година и пол до 2. Пациентите не можеа да се информираат по одделенија за своите најблиски, за пациентите, да прашаат кој доктор кога е на смена, како поминала операцијата, пошто се лекуваат во нашата болница и пациенти од други градови, од други села, подалечни. И фамилијата се интересира за пациентите, меѓутоа, иако болницата плаќала 70 линии, во болницата не функционираше фиксниот телефон, беше расипан, а овие телефони, каде се давени, не можам јас да ви кажам, тоа ќе се откријат надлежните служби. Сега по сите одделенија, значи има доставено мобилни телефони,
Мобилните телефони, бројавите од мобилните телефони се јавно достапни за сите граѓани и тие се информираат на време за може да се информираат, да се јават за сите потреби кои ги имаат и да се слушнат со дежурниот доктор, дежурната сестра. Што се случувало и како се случувало, за тоа има надлежни органи кои што треба да ја утврдат ситуацијата. Би сакал да ве прашам со вработените на договор на дело. Што се случува во овој момент, затоа што некаде февруари оваа година, ако не се лажам, беше исто имаше одреден протест на вработените, околу 100 кои што веќе некои од нив и по 6 до 7 години се на договор на дело, а не можат да добијат решение. Тогаш се заканија и дека ќе ја напуштат работата и ќе се заминат од Прилепската болница. Точно е, значи во болницата имаме околу 120 вработени со договор на дело. Од сите бранши, значи доктори, сестри, болничари, рентгентехничари, физиотерапевти, лица во администрација, скоро од сите бранши, значи возачи, шофери. За како ќе биде решен нивниот статус, секој ден добиваме различни информации. Точно во денешниот ден имаше пресконференција министерот за здравство Армен Таравари и директорот на фондот Клековски. И за тие информации очекувам деновиве да ни кажат како да постапиме. Се надевам дека најголем дел од нив ќе останат на работа. Од некој кај што нема потреба, најверојатно нема да му бидат продолжени договорите, меѓутоа поголемиот дел мислам дека ќе останат на работа. Болницата кубури со кадар со години во однос на сите овие бранши, и болничари, и медицински сестри, и лекари. Колку во моментов недостасуваат? Па, ако ја изземиме ова бројка од 120 на лица што се со договор, недостасуваат некаде можеби уште 50 до 60 медицински сестри и болничари, останат персонал, а исто така во секој одделение недостасуваат специјалисти. Ако бројот порано бил по 120-30 специјалисти, сегашниот број е некаде околу 50-60 специјалисти во болницата. Значи дупло е намален. А работата е горе-долу иста. Според бројот на прегледи, пациенти, лежечки болни, интервенции, хирушки. Доколку имаме потреба од кадар, еве тој број што е моментално со договор на дело се намали. Нема да имаме дефицит на кадар? Ќе се снајдуваме, ќе го покриваме на некој начин, преку останатите профили со повеќе надработени часови, кои исто така ќе му се исплаќаат. На тој начин ќе. Меѓутоа мислам дека ќе има доволно број на вработување на следниве години, дека и тоа дека ќе се реализира, дека ќе се среди, дека ќе имаме дека е оптимален број на вработени во нашата болница. Во моментов каде најмногу недостасуваат лекари специјалисти, во кои одделенија? Во моментов најголем дефицит на лекари имаме на рентген одделението, каде моментално имаме само 2 рентгенолози специјалисти. Тој број го покриваме со доктори со договор од Битолската болница, рентгенолози специјалисти, од клиниката од Институтот за рентген диагностика Скопје и сега имаме уште нови, еден доктор е од здравствениот дом Македонски Брод и еден доктор е од клиниката за пулмологија. На хирургија исто така имаме дефицит на доктори, каде после нова година ќе имаме 2 специјалисти. Бројот на доктори таму ќе ангажираме доктори од Битола, има заинтересирано 2 доктори, за да идат да дежурат и за да оперираат. Додека по другите одделенија секаде недостасуваат, каде што има потреба ангажираме од други болници
И тоа не е лесно. Многу доктори и покрај понудената сума пари надокнада за дежурството или за 8 часовната работа, не искажуваат желба да дојдат во Прилеп. Да не навлегуваме зошто како, меѓутоа не сакаат. А исто така поради недостиг на доктори во Битолската болница, од нашата болница имаме доктори кои одат таму на одделението за урологија, физикална медицина и педиатрија. Дали се знае во моментов колку специализации, колку лекари чекаме да се вратат од специализација, од кои видови и колку треба да заминат на специализација овие дни? Во моментов по сите одделенија чекаме доктори да завршат и да почнат да работат, да се вратат од специализација. За колку време било тоа, за колку години? Па во секој момент треба да почнат, значи да се враќаат. Значи тоа има како што се редовни континуирани. А за да продолжат на специализација треба да бидат вработени во болница. Во моментот ние немаме вработени доктори кои се завршени доктори по општа медицина кои би конкурирале на оглас за специализација. Значи први треба да направиме вработување на доктори, па после тоа да објавиме конкурс за специализација за да заминат на специализација. Тој процес на усовршување трае околу 6 години. Се очекува ли вработување на такви општи лекари? Да, имаме најава дека 2025 ќе имаме голем број на доктори за вработување во Прилепската болница. Министерот најави некакви можни враќања од приватното здравство во државниот сектор. Дали е можно тоа во Прилепската болница, дали има некаква најава? Да, имаме најава за еден доктор, специјалист по хирургија, од приватно во државно да се врати. Од фаза сме на преговори. Исто така имаме од приватните специјализанти за Прилепската болница 9 специјализанти ќе бидат ангажирани и нивниот од приватна во чему се трансформира во државна специјализација. Еден од горливите проблеми во минатото беше и снабдувањето со мазут на болницата. Неколку пати се случи да има проблем, па се употребуваат други грејни тела да се загреат просториите, па беше ладно, пациентите реагира, звонеа кај нас новинарите за таа состојба. Дали во моментов е решен тој проблем со грејењето и набавките на мазут? Во моментов имаме спрема годишниот план за набавки. Од минатата година имаме набавено мазут за следнава грејна сезона. Исто така имаме најава од владата дека сменна во болниците од 10 болници кои се уште се греат на мазут, дека ќе има трансформација, промена на грејењето во болниците. Меѓутоа тоа е одлука на владата на кој начин ќе се смени. Значи ние сме во тие 10 болници кои се уште сме на мазут и се надеваме дека еднаш за секогаш тој проблем ќе остане во историјата. Да се реши, значи, за поеколошко... Поеколошко, поекономично и најверојатно да немаме проблеми со грејењето. Како директор, кои се вашите идни планови за развојот на болницата? Со која програма настапувате? Како директор, веднаш разговарав јас со сите раководители по одделенија, кои се потребите нивни и како го замислуваат иднината на нивните одделенија и нивните специјалности. И за тие потреби, во следната година да набавиме нова апаратура, нови техники, за да овозможиме на граѓаните од Прилеп и околината да се лекуваат во нашата болница. Значи, ќе има нови апаратури, ќе има нови техники по сите одделенија, ќе имаме набавка на нов рентген апарат следнава година, затоа што е дотраен апаратот на рентген одделение. Ќе имаме набавка на нов апарат за анестезија
за потребите на анестезиолошко одделение, а потоа сакаме да се воведи хистероскопија, лапароскопија на гинеколошко одделение, за пациентите да не одат во другите градови за такви интервенции. Исто така можам да ви најавам дека е веќе во завршна фаза набавката преку Министерството за здравство за лапароскоп и артроскоп на уролошко одделение и ортопедско одделение. Нови апарати, кои двата се во вредност некаде околу 400.000 евра, преку Министерството за здравство се набавени за Прилепската болница. Затоа ќе бидете накнадно известени. Кога би започнале тие со својата работа? Па во краток период останува уште да се монтираат и да се пуштат во употреба. Пред известен период се најави отворање на дијабет центар во болницата исто така. До каде е таа поставка? Да, значи отварање на дијабет центар, меѓутоа тоа што не кажавме центар за обезност. Се надевав дека таа постапка ќе оди малце побрзо, меѓутоа поради некои бирократски работи се уште процесот тапка место. После празниците за брзо време треба да се видам со раководителот и директорот на клиниката за ендокринологија и да договориме некои финеси. Планирано беше центарот да биде во модуларната болница, меѓутоа исто така поради некои бирократски процеси не можеме да ја пуштиме во функција таа болница, затоа што е како дивоградба, имаме некои побарувања, некои финеси кои треба да ни ги озможи и Министерството за здравство и општината. Малце тие работи не кочат и одат споро. Значи се очекува легализација, сака да кажете, на оној објект на модуларна болница, да, за да може да профункционира. Да. Меѓутоа тие работи некако одат споро. Јас очекувам дека ќе одат побрзо, меѓутоа одат споро. Меѓутоа се надеваме дека целта ќе биде остварена. Значи дијабетот за центарот за дијабет и центарот за обезност, тоа ќе биде заедно. А ако не биде во модуларната болница, ќе најдеме друга просторија привремена каде што ќе можат пациентите да се лекуваат. Значи и за тоа очекуваме да бидат ангажирани доктори од клиниката за ендокринологија и доктор од клиниката за педиатрија од одделот за детска ендокринологија. Кога сме за овие објекти кои што се наоѓаат надвор од главната зграда на болницата, тука е старото инфективно одделение, старата итна помош. Што би се случувало со овие објекти? Со тие објекти, за жал сега се тие во фаза на распаѓање, тие се руинирани објекти. Во старата брза помош, таму се уште е брзата помош по стоматологија, етната стоматолошка служба, која во следниот период ќе биде преместена. Јас имав желба и порано да биде дислоцирана, меѓутоа поради истрошеност на средствата не бевме во можност да направиме реконструктивни зафати за тоа. И таму е службата за домашна посета, која исто така ќе биде дислоцирана. Објектите се руинирани и со нив се во договор со Министерството за здравство треба да видиме да направиме проекти дали ќе ни дозволат да изградиме нови болници или нови објекти. Дали би се отуѓила таа парцела или би користила повторно во функција на болницата? Треба да разговараме за тоа со Министерството за здравство. Исто така под капата на општата болница и здравствениот дом. Да. Дали се таму најавени некакви нови инвестиции? Да. Значи во сите одделенија, во сите области ќе имаме нови инвестиции. Се планира. Значи како што почнав по сите одделенија, кажувам, значи во одделението за неврологија ќе имаме за брзо време ЕМГ. Тоа е една процедура за која граѓаните до сега одеа во Битола, во Скопје, во Охрид, од после Нова година. Затоа нема да има потреба да одат во тие градови. Потоа, исто така на детското одделение, ќе се почне со ЕЕГ,
тоа може ќе биде и освен Скопје само да се работи само во Прилепската болница. И еве за крај да ве прашам, еден од главните мотиви за вработување во државниот сектор, во државното здравство е платата. Колку земаат лекарите, може да се знае, специјалистите, медицинските сестри, дали таа во овој момент им е доволно? До минатиот месец, значи основната плата на сестрата беше околу 22.000 денари, без ноќни смени, без дежурства. Од минатиот месец платата за сестрите со средно образование е зголемена за 5.681 денар бруто или 3.692 денари нето. Додека за останатите, значи доктори, техничка служба, платата е 3.636 денари бруто или 2.363 денари нето. Исто така имаме најава дека и во следната година платите ќе се зголемуваат и на сите профили во здравството, со што би се задржале здравствените работници да не се одселуваат од нашата држава. Да, затоа што платата и финансиските средства се едни од основните мотиви да заминат најчесто во западноевропските држави. Да. Ви благодарам за ова интервју и се гледаме со нови информации во новата 2025 година. Драги гледачи, тоа беше разговорот со Кире Јоновски, директор на Прилепската болница, а ние со нови информации од Прилеп и од регионот се гледаме во наредното издание на емисијата Инфорегион.